По повеќе од година дена, ќе се вратат ли сите ученици во училишните клупи и ќе се воведуваат ли нови построги рестриктивни мерки за да се застане на патот на четвртиот коронабран, кој што во рекордно краток период резултираше со голем број новозаразени и ги наполни болниците со ковид пациенти. Пред владата е Сања Трајковска-Ставров. Сања, има ли веќе официјална владина одлука околу стартот на учебната година? Не, Борче, официјална одлука на владата се уште нема, меѓутоа во фокусот на владината дискусија, токму како што спомена, е стартот на новата учебна година, дали сите ученици ќе се вратат во училишните клупи, меѓутоа и за најавените рестриктивни мерки, односно за поведувањето на PCR тестови за влез и излез на сите граѓани и нашите и они од странство, кои ќе влегуваат или транзитираат низ нашава земја. Неофицијално тоа би се вовело некаде од 1 септември, значи овие десетина дена не би требало да се воведе ваквата рестриктивна мерка. Ќе се навратам повторно на учебната година. Учениците, барем според анализите на Детската амбасада, меѓаши сакаат да се вратат во училиштата, сакаат физичко присуство, сакаат повторно да склопуваат пријателства и токму таму да ги споделуваат своите знаења и искуства. Меѓутоа и детали за она колку се подготвени надлежните, односно Министерството за образование, предлагам да слушнеме во продолжение од извештајот на Катерина Капковска. Ке се вратат ли од 1 септември учениците во училишните клупи, владата ќе одлучува денеска. Министерката за образование Мила Царовска објаснува дека наставата ќе се одвива според досегашните протоколи, а доколку некој од децата се заболи со COVID-19, епидемиолошка служба ќе одлучува дали целото одделение ќе оди во изолација. Царовска истакна дека сепак ќе има исклучоци. Плани се работеше од прво до трето во сите училишта и сите регионални училишта, помали подрачни училишта, сите тие беа отворени со протоколи и немавме инциденти на интерно ширење на вирусот. Секако има исклучоци за оние деца кои што се со хронични болести или имаат во семејството некој кој што се одредена хронична болест, ке може да добијат одредено ослободување и да може да следат настава. Секако децата кои што во момент ќе одат во изолација, исто така ќе им биде овозможено да следат онлайн настава. Децата главно радосни што повторно ќе седнат во училишните клупи, покажува истражувањето на Мегеши во кое учениците дале низа критики за онлайн наставата. Многу малку работи им биле интересни, а не научиле многу. 5% од учениците биле целосно исклучени од можноста да бидат вклучени во далечинското учење, значи немале пристап до компјутер, што е загрижувачки. 68% од младите рекле дека се чувствуваат помалку поврзани со нивните другарчиња и тешко можат да остварат пријателства и при тоа предизвикува изолација и осаменост. И не само тоа, туку 65% од децата исто така кажува дека им недостига училиштето, нормално не само како образовна компонента, а и воспитна, туку и таму е можност да воспостават пријателства. И што исто така загрижува дека на децата им недостасува поголема слобода. Сепак МОН е подготвено за 3 сценарија и тие ќе се менуваат во зависност од епидемиолошката состојба. Околу 60% од образовниот кадар е вакциниран. Царовска е задоволна, но очекува зголемен процент во наредниот период. Сања, беше најавено дека на седницата ќе се дискутира и околу состојбата со епидемијата од коронавирус и евентуално нови построги мерки. Да, споменав, Борче, на почетокот, построгите мерки се однесуваат повеќе на невакцинираните и овој пат, тоа се поведувањето на PCR тестови, односно на граничните премени на шалтерите, освен личните документи. Граѓаните кои немаат примено вакцина ќе треба да приложат и негативен PCR тест. Според последните информации од здравствените власти, ќе треба да се обезбеди PCR тест не постар од 72 часа, а за прележаните од COVID ќе важи она насока иста, која што важи за сега влез во капулињата и кафичите, односно истиот доказ за прележан COVID да не биде постар од 45 часа, но ќе споменам дека детали за ова се уште нема. Во меѓувреме се спроведуваат оние најнови последни мерки за кафулињата, рестораните, угостителските објекти. Во последните 24 часа засилени се контролите на Државниот пазарен инспекторат, па имаат затворено еден скопски угостителски објект, а прочешлено 400. Спречиле и свадба на затворено. Деталите за ова, меѓутоа и за состојбата во ковид центрите низ земјава, предлагам да слушнеме во продолжение.
Младуженци и гости вратени дома сакале да прават свадба во скопски ресторан внатре. Ги спречиле инспектори. По контролата на над 400 ресторани и капулиња, еден скопски угостителски објект завршил и со клуч на врата поради непочитување на мирките и протоколите. Директорката на инспекторатот Анита Симеска-Димоска за Канал 5 вели дека само во текот на вчерашниот ден проблеми имало во 13 кафеани. По дел од објектите, инспекторите влегувале и со полиција. Составени се 13 записници за извршени инспекцијски надзори. Во еден гостителски објект е спречено да се организира свадба, кој што работи во на затворено, а во еден гостителски објект е затворен заради непочитување на мерките и протоколите. Во текот на вчерашниот ден констатирано е дека намалено е присуството на гостите. Додека ридари пред терасите не ги примаат невакцинираните на кафе, а властите за неимунизираните планираат и воведување на ПСР тестови на граница, болниците во дел од градовите се полнат со пациенти. Бројот на хоспитализирани на ниво на држава сега изнесува 540, а покритична е состојбата во Тетово и во Гостивар. Со 14 нови приеми во Тетовската болница, сега таму бројот на пациенти изнесува 104. Речи си сите тешко болни. За жал, четворица веќе ја загубиле битката со вирусот. Секој ден имаме зголемување на бројот на пациенти. Во моментот имаме 104 хоспитализирани пациенти, додека дневно што доаѓаат за еднодневна потреба или консултации 224, што се однесува до смртни случаеви 4. Смртни, значи на 78, 76, 62 и 59 години. Поради пополнитоста на оваа, болницата во Лешок и онаа во Гостивар, вратите за ковид пациенти ги реотвараат Скопската модуларна болница кај инфективна, Институтот за ТБЦ и одделите во Градската обшта болница 8 септември. Да, Борче, расте за жал бројот на пациенти во одредени градови низ земјава, меѓутоа расте и интересот за вакцинација. Според последните официјални информации на Министерството за здравство кои се однесуваат за вчерашниот ден, досега целосно имунизирани со две дози се 480 000 граѓани. Меѓутоа само вчера и прва и втора доза примиле безмалку 19 000. Студио. Ти благодарам. Сања Трајковска-Ставров, со агендата на денешната владина седница, секако конечните официјални одлуки би ги имале во вечерното издание на Вестите. Ти благодарам.